Учењето на сообраќајните правила и прописи започнува од дома па на улица, а теоретската и практична обука од училиштата. Велосипедот е првото возило на две тркала кое го користат децата, но и неговото управување бара соодветна основа. Сообраќајно-воспитната акција „Детски семафор“ најмалку од сѐ има натпреварувачки карактер. Многу побитно е градењето сообраќајна култура кај децата уште од најмали нозе и соодветно почитување на сообраќајните знаци со цел да се избегнат инциденти во кои последиците ќе паднат врз најмалите. Годинава домаќин на општинскиот натпревар беше Основното училиште „Никола Парапонов“, а учествуваа 24 деца од сите основни училишта. Има теоретски и практичен дел, кои што на крајот ги сумираме, нели, резултатите, од кои од тие сите ученици ќе одат на регионален натпревар. Сѐ уште регионалниот не е одредено каде ќе биде. Учениците да повеќе се заинтересираат за правилата и прописите во сообраќајот, кои што ќе ги и применуваат за безбедност во сообраќајот. А ние знаеме дека децата се едни од најзагрозените во сообраќајот. На натпреварот во екипен пласман најдобри резултати постигна Основното училиште „Славчо Стојменски“, а за учество на регионалниот натпревар Виница ќе ја претставуваат Филип Лазаров, Ангел Јовановски, Ивана Евтимова, Маја Спасова, Александар Мијалов, Тамара Вучкова под менторство на наставникот Јо